Цената на килограм јагнешко месо во месарниците годинава се движи 650 денари. Веќе стана традиција цените на месото и зеленчукот да се зголемуваат пред Велигден и другите празници. Од месарниците велат дека заинтересираност има за купување јагнешко месо, но и дека има поскапување за разлика од минатата година. Јагнешкото месо чини 650 денари по кило, заинтересираност сега има. Па купуваат, па и не многу, бидејќи е поскапо. Така, има ли разлика во цените од минатата година? Па има, да, има. Поскапени се цените и така. Ги прашавме граѓаните дали тие веќе набавија јагнешко месо за велигденската трпеза. Кажете ми, дали за Велигден веќе вие го набавивте јагнешкото месо? Не сум уште, вчера бев во Шунта доли, таму е 508 денари кило. Има го доволно, сега луѓето колку може да купат, они си знаат према буџет. Ние пензионерите колку-толку зимаме, па малку 1, 2, 3 кила. Сега се спремам за Дојран да одиме, таа недела ќе бидеме таму. Па нешто за скара, а за Велигден ове месо си купиме, тоа е плюс. Значи, има ли поскапување од минатата година? А, за поскапување има 20% до 30%. Јагнешкото месо е во жива мера е скапо, не само они како месари, нели? Али према лани, сега не мора да земеме 3, 4 кила, ќе земеме 2 кила и ќе се поклопат цената. Имам свое, бидејќи не ми се познати работи и колку пари одат, а и немам намера да купувам. Велат дека има поскапување, дали имате информација за тоа? Мислам оти ќе се качи. Дали тоа поради празниците можеби? Секогаш на празници знаат да го направат поскапо месо да биде. И тоа си останува така кај нас, тоа е традиција и ќе си биде така. Купено е. Дали е поскапено? Сега моментално не знам каква е цената. Вие го набавивте? Молим? Вие веќе го набавивте месо? Не, имам го набавено и нема проблем. Немате информации дали е поскапено од минатата година? Не знам, не знам. А од минатата година сигурно е поскапено према цената, ама не знам колку. Не знам колку било, лани не купуваме, сега ни кажаа оти 220 кило жива мера. Иако велат дека оваа година јагнешкото месо е со повисока цена од лани, од месарниците велат дека до Велигден месо ќе има. Па поскапено е, бидејќи нема многу јагнина. Па за нашиот празник би требало да има. Би требало да има јагнешко месо, па ќе видиме како ќе е. Граѓаните велат дека поради високата цена се откажуваат од јагнешко и покрај тоа што месото е многу здраво и е традиција, особено за Велигден, да се јаде јагнешко. Велат дека со малите плати не можат сите да си го дозволат ова традиционално јадење.